За 500 денари покачена цената на услугите во детската градинка Весели цветови во општината Делчево. Родителите сега плаќаат 2000 денари месечно, наместо досегашните 1500 денари. Градоначалникот Иван Гоцески за М-Нет телевизија објаснува дека покачувањето е поради подобрување на услугите во градинката. Одлуката, како што кажа, била донесена минатиот месец од Советот на општината. Со одлука на Совет, мислам дека од минатиот месец, услугите во детската градинка Весели цветови се покачени од 1500 на 1990 денари или на 2000 денари. Тоа е согласно насоките и согласно укажувањата од ЗЕЛС. Поради покачувањето на самите трошоци за нормално функционирање на детската градинка. Од тоа што јас го знам и по самото образложение и на директорот на детската градинка, ова е нужно поради причина што е потребно подобрување на самите услуги во детската градинка Весели цветови. Градоначалникот Гоцески тврди дека Делчево е една од последните општини која ги покачи услугите во детската градинка. Тој додава дека повеќето други општини, вклучувајќи го и Скопје, веќе го направиле ова покачување. Па ние сме последна, можеби една од последните општини кои што ги покачува услугите во детската градинка. По тие информации што јас ги имам, а сум добро информиран, значи, уште во минатото се покачени сите услуги и веќе во соседните општини, и во општини, и во град Скопје, и во внатрешноста на Македонија, така да Делчево е можеби и една од најпоследните општини која што ги покачува истите услуги. Но пак ќе кажам, тоа не е надлежност на градоначалникот, тоа е надлежност на самото министерство, но се оди со одлука на Совет. Гоцески нагласува дека покачувањето е во надлежност на министерството и се спроведува со одлука на Советот. Од општината уверуваа дека новите средства ќе се вложат во подобрување на квалитетот на услугите во градинката.